Разбуди се, Боби, пролет е. Длабоко во шумата, тишината што владееше цела зима, се почесто ја прекинуваше песната на птиците што ја најавуваа пролетта. Но мечето Боби се уште цврсто спиеше во својата топла постела, во малата пештера под високите карпи покрај шумата. Сонуваше за пролетта и сонцето, иако надвор снегот веќе беше стопен. Едно утро, кога сонцето силно светна и ги пушти своите топли зраци низ гранките на дрвјата, Боби почувствува како нежно го буди топлата шепа на мајка му. Разбуди се, мое сонливо мече, пролетта пристигна. Боби ги отвори очите и почна да се прозева. Ги испружи своите големи шепи и се истегна. Пролет, се јави Боби, триејќи ги очите. Дали тоа значи дека и моите пријатели се будни, праша. Мајката мечка го погали и му рече: Да, мило мое, оди и види сам. Возбуден, Боби брзо се расони и излезе од пештерата. Колку убаво мирисаше пролетта, многу поразлично од студената зима. Снегот се стопил, воздухот беше свеж и опоен, а мали зелени ливчина дзиркаа и од земјата и на гранките од дрвјата. Птиците весело пееја во своите гнезда, а сонцето топло го грееше неговото крзно. Шуш буш, зашушка во грмушка покрај неговите шепи. Боби се сврти и забележа како едно мало боцкаво топче почнува да се движи. Боцко, извика радосно. Ежето Боцко ги отвори своите мали очиња и ги истегна кусите ноџиња. О, здраво, Боби, и ти си буден? Но додека се поздравуваа двајцата пријатели, нешто црвено и брзо поминуваше покрај дрвјата, мавтајки со својата долга опашка. Погодувате? Да, тоа беше црвената лисица Лина. За миг зад неа скокајки се појави и зајакот Зози, а верверичката Вера ги поздравуваше од најниската гранка. На здравје, зимски сон, спанковци! Сите беа срекни што се повторно заедно. Шумата одекнуваше од нивната смеја. Трчкаа околу дрвјата, се криеа меѓу гремушките, прескокнувајќи преку студениот поток. И така си играа цел ден. Кога сонцето почна да заоѓа, пријателите се собраа под големиот даб и се испружија врз мекиот зелен килим од мов. Беа уморни, но и љубопитни, особено мечето Боби. Раскажете ни, замоли Боби, што се случуваше во шумата додека јас и Боцко спиевме? Ох, толку многу нешта се случија, целата шума беше покриена со снег, наликуваше на снежно царство, почна да раскажува верверичката Вера. А звездите беа толку светли и јасни во студените зимски ноќи, што можевме да видиме како трепкаат, се вклучи и зајачето Зози. А јас ја имам најинтересната приказна за вас, се јави и лисицата Лина. Сега ќе ви раскажам како јас и волчето Вили се загубивме во шумата, а Чичко Оли не пронајде. Боби и Боцко слушаа со широко отворени очи, додека месечината полека се искачуваше високо на небото. Боби и другарчињата почнаа да се прозеваат. Сите беа срекни што се повторно заедно. Зимата изгледала неверојатно, рече сонливо Боби, но најубаво е што пак може да си играме заедно. Еден по еден си се навалија еден врз друг и така пресрекни си заспаа гушнати во прегратката на новата пролет.